продовжиш іти. Ако свратиш, као нека буде случайно, нек не буде дан. За бивши љубовник је ноћ, терен је опасан. На вратима још с новим дечко се похвали. Кажи да добро је ко никада, као пријател лош мојој суети подвали. Daj mi do znanja da se ne nadam. Srce mi lomi, dušu razvoji, to možeš samo ti. To me ništa ne boli, samo te molim, nemoj se žaliti. Nisam ti prijatelj ni brat, da moje mi tajne pričaš ti, al mogu ti kako sad treba ponovo biti ljubavnik. Nisam ti prijatelj ni brat, da moje mi tajne priznaš ti, al mogu ti kako sad treba. Ako dođeš mi ti, ako svratiš kao neka bude slučajno, a ne bude dan. Zapiše ljubavnike noć, teren je opasan. Na vratima još s tobim dečko se popali. Kaži da dobro je ko nikada, kao prijatelj loš mojoj sujeti podvali. Daj mi do znanja da se ne nadam. Srce mi lomi, dušu razvoli, to možeš samo ti. To me ništa ne boli, samo te molim, nemoj se žaliti. Nisam ni prijatelj ni brat, da moje mi tajne priznaš ti, al mogu ti kad god sad treba ponovo biti ljubavnik. Nisam ni prijatelj ni brat, da moje mi tajne pričaš ti, al mogu ti kad god sad treba. Ponovo biti ljubavni. Вие сте на добро познатата фреквенција на урбаната Телма телевизија, вечерва прекрасни гости. Првите двајца ги препејава едни од најдобрите македонски песни, најмакедонските музички хитови, а тоа се двајцата браќа Мартин и Стефан. Next time! Ми се допаѓа? Супер. Така? Секоја чест, да. Ми се допаѓа. Се ја продолжи традицијата од порано. Како? Уште порано се ми текнува кога бевме гости. Се сеќаваш дека бевте гости, тоа е точно пред многу дана. Чепка пред 13 години. Тогаш и почнувавме со кариера. 14 години. Да. Така. Тоа бевте, тогаш бевте ја у друго светло, ви у друго светло, ја помлади. Ти си ис. Јас обично немам многу желба да копам по интимите на луѓето и сум си зацртал кај себе дека во мојов проект многу нешто нема да навлагаме на луѓето у тие нивни 4 зида дома. Меѓутоа, кога нешто е јавно,
добро е да се искоментира. И кое е нешто позитивно, да. Исто е добро да се искоментира. Од вас двајца кој се ожени? Јас се ожени. Ти. Да. Се гледа. Сопругата ти е ракометарка, така? Па беше ракометарка, влезена веќе у пензија, во други води е се. Стефан, на релација каде? Која е емоцијата во прашање? Скопје, Виена. Скопје, Виена. Да, девојката таму, понежната половина ми е таму. Последниве три години идам натака и убаво ми е, искрено. Си работевте авторска музика пред 12-14 години. Почнавте со нешто со што вие мислевте дека е вистинскиот чекор. Да. Да се представите на публиката. Мислам дека сите оние кои што скршнаа од патот, од поп музика отидоа во народна музика или од поп музика почнаа да преработуваат песни наши македонски, што е многу добро, мислам дека доживеава сериозна експанзија. Многу работи се сменија. Се смени начинот на гледање према музиката. Никогаш не сметавме дека ќе свириме некоја народна музика, меѓутоа ете, почнавме да свириме народна музика во наша обработка, во наша, нели, руво или дело. Бевме деца, бевме евровизиски представници, сега сме општо познати во на државно ниво. Излеговме во Австралија да перформираме, да изведуваме. Првата турнеја ни е во Австралија, се не побара во Германија, значи next time се шири. Фала Богу, публиката е се уште тука со нас и за нас. Да слушнеме една песна од вас, ваша изведба, нешто што ве донесе тамо кај што сте. Ајде, само да напоменам дека ќе не придружи маестро Никол Чемицевски на хармоника. Дајте, дами и господа, еден аплауз за мистер Никол Чемицевски и next time. Nale, nale, me yajike nale, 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 oru no torino, nale, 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 oru no torino. Сме деца на мајката земја, на мајката земја, на Македонија. И ние имаме право да живееме. Свобода немавме, правди ни никакви, која ги барме, затвор се најдеме, која ги барме, затвор се најдеме. Имаме живот, не жаме, смрт си ни слобода за Македонија, смрт си ни слобода за Македонија. Колку е битно во даден момент да добиеш и да дадеш одлука вистинска која што ќе кликне и публиката ќе ја препознае? Знаеш, од лично искуство сметам дека
доколку се почнува некој проект со љубов, од љубов, знае зашто? Затоа што реално, као поп и заедувачи, немавме визија за тоа како ја излези Ѓурѓо текстот, ќе биде хит, затоа што сме навикнати на поп хитови, нели? И не знаеме дали како тоа ќе пали кај народ. Вие сте биле навикнати на поп хитови, а тие дома што седеле, они чекале некој да дое со некоја Ѓурѓа и да се појави. Па, вас ви кликна тоа, ако сработивте така како што го сработивте, и мислам дека беше многу добро. Па снимивме цел албум, 10 песни, мислам, 9, 10 песни. 9, 10 песни? Да, со 5 спот, 5 видео записи. Да. За сите што не знаат, мајка се вика и го поклонивме на мајка ни. И на мајка Сузана? И, да, и на, на сите слушатели на Македонија, нели? После мајка, рековте дека нема више преработки. Рековме на сите интервју дека ова, во ова више не се гледаме и не правиме ништо од овој тип. И запосем тоа стагниравме 2-3 години, слушам кај шумот, шумите и за... Ние, сори, не правиме ништо 2 години. Да, не правиме ништо. Кога влагаш во некој ваков тип на обработки, после не знаеш како ќе... Кај ќе одиш? И сега имаме малце мислење, во кој правец ќе одиме на музик, во музиката? Не сакавме да продолжиме, но мислевме дека, додека размислуваме во кој правец ќе се одвива нашата кариера, убаво ќе биде уште една аудио изведба да даеме една-две од тие некои стари македонски народни песни. Сега спремате нешто ново, ќе ни каже што е планот. Време е за втор гостен. Дами и господа, кратко и јасно, Јордан Митев. Јордан, како си, добар? Добро, одлично. Успеавме да те уловиме. Цело време негде, само ти и Джамбо, нон-стоп сте негде. Па, не можеш да ве фати човек. Така некако, така некако. Веќе неколку години активно се патува, се работи и не можев да... Вчера се вратив дома од едно прилично долго патување. Колку време? Колку време патување? Месец и пол, кај беше? Во Австралија. Но не можев да кажам дека не можам да дојдам, затоа што знам дека си голем професионалец и еден од редките луѓе кои што добро го познава овој занает. Браво, Јордане, бе, друже. Искрено, бе, браво, бе, друже. Истото јас го мислам за тебе апсолутно дека си сериозно добар професионалец, поготоа почитувам луѓе кои што сами креираат своја музика, пишуваат текстови, музика и така натаму, да. И така натаму, покрај се тоа, ти си човек кој што свири колку инструменти? Па неколку, сега не би сакал да набројувам. Све сам си снимаш, значи, во студио? Да, може да познаваш повеќе инструменти, но да свириш е нешто друго. Така е. Што ти е љубовта? Кој е инструментот во прашање? Кој инструмент е твоја љубов? Види, секој инструмент си има своја убавина, во зависност од тоа во која песна ќе го употребиш. И Ферус, Бог да го прости, и он исто свираше на многу инструменти, меѓутоа кога ќе седне вика, мене ми е љубовта саксот. Да, да. Кај тебе е тоа? Види, почнав јас со хармоника, па после додека студирав, додека учев, клавирот беше секој ден, да речем, присутен на со мене, на клавирот ги правувам сите песни. После почнав да работам со народни инструменти, кавал, гајда, зурла, така да... Ти пееш во дискотеки која одиш таму? Не, во клубови, само, во сали, како, во ресторани? Како пример, што, не те разбирам, него кај е тоа кај што најчесто пееш? Они те бараат тебе и ти вика, сали. Владко, ке дуеш у Сиднеј, да. И тоа е каде? Ти кој ке отидеше, што? Значи, јас пеам во сали, бидејќи мојот пристап и мојата публика во споредба со колегите е малку поразлична. Кај мене има убав муавет, кажа. Кај мене има и веселба, има и оро, има и секое нешто. Значи јас пеам во сали, тие се за свадби сали кои што некаде има капацитет од 400 до 500 гости. Добро. И тие луѓе кои пее вечерва Јордан Митев. Да, одиме, ќе платиме за Јордан Митев толку да. И се симиња Јордан Митев се во Сидне, доаѓа у Салава. Што е тоа нешто што Јордан Митев зима и пее на наши и они. Да. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живе. И сега кажувам, ајде сега ви и одма заедно. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, наздрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живее.
vrti životo. Koga nešto ne odi, zastani i nasmej se. Ispriši solzite, koga ide kraj nase. Nemaš sili poveke i togaš ne zaboravi. I da dobri denovi nastravi sa ljubav, nastravi sa sreća, nastravi sa sekoj den. Život o te ede i to i ne vrede ako nego živeš. Nastravi sa ljubav, nastravi sa sreća, nastravi sa sekoj den. Život o te ede i to i ne vrede ako nego živeš. Ako nego печалбарски ли е тој период месец-месец и пол? Што се прави во Австралија кога оди еден Јордан Митев? Па не само Јордан Митев, сите кои што одат таму, повеќе има повеќе места, повеќе сали кај што се настапува, кај што се организира, така да не е тоа кај што можеш ти да го реализираш во една недела или две, мора да поминат барем месец дена за да можеш да одработиш петок, сабота, петок, сабота, бидејќи не можеш да настапиш во среда, да речеме, бидејќи луѓето работат. А видиш што е интересно кај тебе? Од сите информации што ги прочитав, вика во Австралија, Јордан Митев скоро на секој настап, два дена пред настапот, вика sold out. Се е полно. Нема место. Па, добро. За македонците во Австралија, вика Јордан Митев ти е као Майкл Джексон на времето. Што е заедничко кај Next Time и кај Јордан Митев? И едните и другите беа на турнеја во Австралија. И сме менеджер за Австралија. И истиот организатор, истиот менеджер. Да, да. Може би исти ми на чер работевте? Да. Ова не беше договорено да гостуваме заедно, но тет така се. Период си таму. Сакало Господ да ве спои човече. Да, да. И кога сте таму во Австралија во таа атмосфера, вас би беше првпат сеа да отидете негде дека устранство? Освен Евровизијата што беше како фестивал, ова е да, работно. Првпат и ете, после таа успешна турнеја за сите. Каде таму обично настапувате? Што се тоа? Тоа се објекти, локали, клубови, дискотеки, цркви, па, не знам. Ја не сум бил никогаш во живот. Во Сиднеј пеевме во сала поголема, во театарска сала. Меѓутоа голема сала во Мелбурн исто. Имаше колку луѓе? 2000 луѓе, 1000 Мелбурн, народ, сала 2000. Да собираш околу 970.000 луѓе. Значи два концерта такви беа, петок и сабота. Беше полно? Полно, да. Слика у Мелбурн беше исто по 1000 луѓе кюрум. Еве ќе ви верувам на збор човече, зашто супер, супер. Докази видите. Исто беше пред да дојме sold out се. За нас искрено париве беа најпозади, на последно место. За нас беше преубав моментот што споделуваме емоција, музика, нови дружења со нова публика. Искрено да ти кажам. И искрено се ние двајца сме фасцинирани, ќе зборам и во него. Од што сте фасцинирани? Од публиката, од приемот, од луѓето како ве дочека. Да. Многу топла енергија има таму и он се надевам. Што значи тоа дека кај нас нема топла енергија? Има топла енергија кај нас, но кога одиш на друго место, не очекуваш, не го знаеш теренот. И сега доаѓаш, гледаш дека и таму функционира се перфектно. Дури и некои работи што тука не сме ги доживеале, таму сме ги искусиле. Искрен да бидам, самиот момент што си во Австралија доживеј. Не е само одиш за работаш, пари се трошат, работата е што остануваат моментите, моменти, искуство и спомени со луѓето што се дружиле сите тие работи. Na ya
giurgio una pengere da gilis giurgio da gilis sestro da gilis giurgio coltite da Стефан, има ли кај вас понуди за свадба? Одите ли по свадби? Тоа е добро прашање. Секогаш се убави, нели, сакаме свадби. Ние, меѓутоа, нашата определба е да пееме на друга сцена. Таа друга сцена е, оние општински настани, со големи стеџови, што се помалку. Меѓутоа, да, идеме доколку... Идеме по 15-20 минути. Правиме добра како забава. Изненадување, едноставно. Да, како изненадување. Нешто што стана тренд во светот, мислам дека почна од таму негде од Америка. И идеме како изненадување, пееме 5-6 песни. Луѓето се веселат, уживаат, и вие си терат, и тоа е тоа. Да си продолжува. Нормално. Поштено. Мишел, добро ли си, бе, брат? Дај бе нешто, отсвири нешто ти у твој стил, бе. Дај го, Мишел, бе, ое... Легенда на архармоника, бе, човече. Ој ти е виртуоз. Слушај сега. Моле. Трајковски, виртуоз на својата алатка. Ете така. Ќе одиме со третата гостинка. Има сериозен хит од пианота и има прегледи, ако не се лажам, 20 милиона. Време е за Лара Иванова, дами и господа. Ја
Зашто и те ке ме сакаш и прогонуваш? Ти и јас, тако нешто не се случило. А кај си и што си, со кого не сакам да знам. Еден ден ке ме молиш, ке ме сонуваш. Зашто и те ке ме сакаш и прогонуваш? Над 20 милиони прегледи, замисли човече. Ја неам слушате у Македонија дали некој има 20 милиони прегледи. Па, не 26, да. Викаат од режија, 26 да. Милиони. То носи 26 милиони прегледи за едно девојче во твои години. Носи многу мотивација пред се. Значи, тоа е најважното кога ќе видам дека луѓето сакаат да слушаат музиката, кога читам позитивни коментари, тоа мене ми ствара многу мотивација. И секако, нели, популярност носи настапи и сето тоа. Меѓутоа, сметам дека и е голема одговорност за тоа, што после тоа уште потешко да докажеш секоја следна песна, треба да го достигне, да кажеме, тој успех. Ти се занимаваш со каков тип на музика? Поп. Поп музика? Да, поп музика, односно вака по пење и стил на песни, гледам повеќе во R&B стил да се движам, барем сега за сега и така и започнав. Првата песна ми беше R&B балада, како проложив во некој deep house стил, што е повеќе застапен на запад. Меѓутоа, ете, сега понатаму ќе видиме. Браво за тебе. Што ме водеше ова? Тебе што си нормално непосредна и комуницираш брзо, склапаш реченици нормално и тоа е многу важно за едно девојче у подем таков како што си. Се школуваш за балерина или имаш завршено за балерина? Немам завршено, завршив средно балетско, сега сум прва година на балетска педагогија на ФМУ. Кај нас тука? Да, кај нас тука, затоа што ете, како што кажав, завршив средно балетско и мислам дека доста ми помага и во кариерата, во музичката кариера. Каде се гледаш повеќе? Ке завршиш за балерина и кај се гледаш повеќе? Се гледаш во балет таму? Во МОП? Или си се гледаш негде дека? Музика повеќе се пронаоѓам. И затоа и нели почнав да се бавам професионално со ова, да терам моја кариера. Меѓутоа, ете, секогаш балетот би се нека ќе биде тука многу да ми помогне, затоа што секако кога си на сцена, можеш да експериментираш со различни кореографии, дали тоа ќе биде балет, дали тоа ќе биде хип-хоп, дали ќе биде джез, без разлика, нели, во зависност од песната. Така, ти водичка изворска, до толку ни рекува дека смееме да ти дадеме, со друго не те нудиме. Не пијам, ама доволно е. Ете, така. Фала. Што може, шала на страна, што може 26 милиона прегледи, ги слушам инфлуенсерија? И некој од нив ни беа на гости. И кога збориме, сите викаат, абе, YouTube, човече, YouTube носи пари, ова, Instagram носи пари, YouTube прегледи. Што значи тоа 26 милиони прегледи, преведено просто за нашава публика? Што е тоа 26 милиона? Па, носи доста, меѓутоа зависи чиви се правата. Нели? Тоа оди по договори, се оди по процент, кој колку взима, кој колку вложило песната, така да... Зависи, секогаш различно. Пример, кај нас е различна цената, во странство е различно.
Семеен човек сега веќе? Да. Детенце? Морам да се пофалам. Пред точно два месеца ми се роди една прекрасна керка. Ајде, со среќа, нека дека ти е живо и здраво. Така да тоа е еден најубав момент во мојот живот. Куќата сега ни е весела. Кај прославивте? Ти се роди детенце во? Да. Да бидам искрен, детето ми се роди во Австралија, затоа што турнејата беше закажена во Австралија пред година дена. А на мене сопругата е од Австралија. И не знам како се поклопија работија. За време на турнејата требаше да се породи. Ти си така, австралиски зец, значи? Се вративме тројца, таму прославив, овде повеќе прославив, затоа што... От ти доме двајца се вратиме тројца. Еме, замја тоа, брат. Браво. Да. И кај правевте мекици? Австралија или овде? Не, овде. Голем пекрија, сум се родија. Мејана сум скоро секој час, чаши преполни, моми убави, така минат моите ноки, ноки немирни, чаши преполни. Така минат моите ноки, ноки немирни. До века ке сум јас, мекрија љубовжија. Лазе мајка, лазе мајка, што ме родила. Лазе мајка, лазе мајка, што ме родила.
Божия. Лазе мајка, лазе мајка, што ме родила. До века ке сум јас, и крајо Божия. Лазе мајка, лазе мајка. Со Next Time имаме уште едно прашање од 2024 година. Се спремате за турнеја во Австралија, така? Така нешто. Да, не само Австралија, еве и Германија во февруари сме. А, така да, како што кажа Стефан на почеток, полека почнуваме да излагаме надвор од Македонија. За наша среќа Австралија ќе биде да април, идете надвор, април месец. Ама се враќате. Тоа е најбитно. Лара, ќе одиме со последно прашање за тебе, а тоа е што се плановите на Лара Иванова во 2024 година или после дуетот со Пајак и 25 милиони прегледи. Што е следно што може да се очекува од Лара? Следно од мене, значи, може да очекувате уште многу соработки. Сега веќе искочи нов проект, значи, ќе може да очекувате уште многу музика од мене. Ке гледам да бидам почеста со настапи, значи да може да ме гледа публиката уште толку. Ке гледам што повеќе можам да вадам моја авторска музика и да ја промовирам мојата авторска музика, значи на моите настапи гледам често да промовирам моја музика. И тоа е тоа, соработките ќе бидат доста присутни затоа што сметам дека преку соработките најубаво публиката ја дознава македонската музика, ја споделуваме нашата публика. Нели, ако некој артист не ме знае мене или некој публиката што ме следи мене не го знае артистот со кој што правам соработка, ќе се дозна. Лара ќе продолжи со својата кариера. Вие, драги луѓе, сите да ми останете у добро здравје. Исто и благодарам што бевте мој гости вечерва. Благодарам што бевте гости на Телма телевизија, што бевте гости на оваа прекрасна публика која што седи дома и чека од вас ред музика, ред муабет. Рете да ги спомнеме, оние без кои што се не може, а тоа е браво, кога е во прашање македонското кафе. Додиме со ред од машките да почнеме. Рио, премиум, Рио, браво, Рио, капучино. Повели. Фала ти многу, здрав, живи да си. Повели, Лара, и вие, дома да си пивнете кафенце. Фала. Рио, браво, Рио. Да се препиеме Рио, Рио, и само Рио, во Рио, во Рио. Нашите спонзори, тоа се... Флекс кредити, луѓето со брзи пари, малце шампанче, малце чоколадо. Повели, мој. Фала ти многу се. Повели. Повели, каде види, јас сум повели, Лара. Фала. За тебе и, нормално, Аутовелт. Кочани, луѓето кои што се магнати во оваа приказка, Аутовелт, повели. Возила кои што можете да си ги снабдите, доколку имате желба, спремни се да ви дадат лизинг. Отворени се портите за соработка. Нашиот бисер македонски тоа е тиквеш, тиквеш Темјаника или тиквеш Вранец. Уживајте во овие прекрасни моменти на новата година и едно и единствено македонскиот бисер тоа е водата негазирана изворска, луѓе мои, и газирана кожувчанка. Дајте ајмо со джингл 1 и 2 и 1 2 3 и сам душа тесна, тук ти е мојот брак. Младоста си оди од нас. Денот носи смев, еве го на пак. Прегрни го ти гушни го ти пак. Кажи нешто, драга, па макар и лаган, насмери се, налути се. Кажи нешто, драга, па макар и лаган, насмери се, налути се. Само еден збор ми треба, свету мој, да те стопнам в топот преград твой.
Jedino sam duša tesna, duh ti je moj od kraja. Mladosta si odio nas. Njeno posi sme, eve go na pad. Pregrni go ti, guši go ti pad. Ej, kaži nešto draga, pa makar ti laga, nasmeni se na luce. Kaži nešto draga, pa makar smiri se, naluti se, samo jedan zvor mi treba, cetu moj, da te stoplam v topo pregrad tvoj. Без кој што се не може, а тоа е нашите HD принти пункт мебел. Останете во добро здравје, гледајте и понатаму Телма телевизија, недела 20 часот на вечер. Ова беа нашите прекрасни гости, Македонио, добра ви ног! Идемо со песна! Thank you.
Сителас, ајде одиме. Солзи сами капа, прости ми, тешки секо твоите планини, плаче срце о три страни. Што крвави многу години, плаче срце о три страни. Што крвави многу години. Помните